Бугарија е внатре и е многу активна во нејзиното лобирање, не дека ние не сме, на тоа укажува и реакцијата на Бугарија после се ова што се случуваше и околу резолуцијата, иако тоа не е, ајде, најважното прашање. Мислам дека не станува збор за некои различни интерпретации, туку дека од страна на Европската Унија има два става заземено: да се остане на сегашните заклучоци и да се оди со тоа колку може, а Бугарија си ги кажува јасно нејзините позиции, ги потврдува во собранието дека не отстапува од сите натамошни барања во процесот кој што таа веќе ги внесе. Но ги пакува во пакетот дека ние ќе немаме нови барања до Македонија. Без Ама се е веќе внатре. Се е веќе внатре. Содржано е сите. Јас мислам дека нашите очекувања за таа предвидливост или гаранции се преголеми и превисоки, дека не можеме да имаме таква гаранција во самиот процес. Но еве, хипотетички да почнеме ние да почнеме да ги отвораме поглавјата и да има некое барање, некакво барање од Бугарија, тоа најверојатно тие ќе го интерпретираат на тоа дека барањето не излегува од рамката, додека кај нас ќе се биде сватено дека тоа е ново барање. И мислам дека такви работи ќе се случат кога евентуално би почнале со преговорите.